ден 51, веќе влегаме у втората половина од серијалот Еве што се доручкува. Инаку до сега сум станат, легнав во 6, со намера да станам во 7, доам тренинг, но не се случи тоа, ама сачувам да вежбам за некој саат. Така да, ево го првиот овој. 4 цели јајца, тонус, малце кетчуп, патлиџан и морков. И кафе. Ево мој. Ево кафето од Јован. И гледаме филм. Yes. Ама, знаете како ние гледаме филм? На рати, еден филм го гледаме од саат време 3 пати, по пола саат. Да, зошто? Заради тоа што треба да вршиме обврски. Да се работа? Точно. Ајчо. Ево оброче пред теретана и дојм да вежбам. Така ли? Тоест, ти нема да вежбаш, ама ја чувам да. Ајде, дечки, уживајте. Здраво, друштво. Идемо као пред тренинг, кесичка, скетербрейн, нешто што ми останало. Вика ова дека за 2 дози, јас го пијам едно, пошто доста слабо. 3200 мг бета-аланин, 1500 турбулин малат, бетеин 1000, креатин монохидрат. А ова име креатин 500 мг, тиросаин 500, холин битрат 500, кофеин 400, B6, ниацин. Јас. Тоа. Тука имам оброк за посттеретана. 70 грама овес со 300-400 мл млеко со 1,5 маслено. Има една банана од некои си 80 до 100 грама мала банана. Мешани семки има околу 30 грама заедно со чија. Има какао, има цимет, има екстракт од ванила, има еден ред чоколадо обично за вкус, со лешници и тоа е, луѓе мои, да. Така, од прилика става, те ќе речам карболоуд, буквално како многу јаглихидрати, нема толку многу протеини за после тренинг. Има протеини што ќе бидат доволни за после тренинг и ќе има доста повеќе брзи јаглихидрати што ќе бидат одлични за после тренинг. Така да во шоот е вакво, има сегаш начин и можност да се испие dry scoop. Правиш само вака. Dragon fruit, најдоброто. Дечки, тоа е. Одам да вежбам. Днеска имам пул. Како што памтам по табелата, имам долен грб, тоа не е фокус на лац. И дечки, овака дојде редот и за тренинг. Значи, pull-ups како прва вежба, веќе како што знаете се стабилизирав со вежби, нема лутање, константно се прават еден те исти. Pull-ups сега сме ден 86, 51, значи сега ги правам малце по рамномерно вертикално да се влечам нагоре. Тука гледате малце дека пробувам хоризонтално за да го погонам тој некој долен дел од латот. Во суперсет со бицепс крл. Точно. И се вратив малце на бучици или дамбелс, еднорачни како и да се. Гледам да избегавам веќе англицизми да не користам. Се надевам дека веќе звукот е подобар. Овој звук конечно е од новите микрофони, кои ми се моментално втора најголема инвестиција после камерата. Правам се за вас, за да гледате подобар контент. Да преминеме на главното, тоест да се вратиме на главното. Како што гледате, со мала субспинација, мислам дека беше терминот, или мало завиткување на надвор за активација на кратка глава. Тоа не е внатрешната глава од бицепсот, кога ќе стегнеме раката нагоре, или горе, од бицепс, таа што ни го дава обликот. Ето како малце оде раката на надвор. И ротација на раката со малиот прст да се заротира.
Тие се некои професионални детали, каде што вие и не треба толку многу да се замарате за нив. Само битно е да се вежба јако. Пука јако, бе, брат. Значи овде имаме една вежба за подлактица. Да не кажам за арм вреслинг или бутање на раце. Значи ми помогнала доста, така обожавам некогаш еве искрено да се пробам со некој другар. Ајде да видиме како стоиш, што стоиш или некогаш рандом кога се начекуваме со некои луѓе, пошто ако ништо друго и најчесто понабилданите дечки ги провоцираат луѓе на бутање на рака, као да чим си голем, ајде да те видиме, така да мора да бидеме спремни во секое време и затоа се прави дропсет. Тука значи се одат повеќе повторувања и максимално догоре до прсти да истегнеш убаво подлактица и максимално. Инаку врајчајте ги, овде се менував со еден дечко, врајчајте му ги на другиот стварите како што му се, за да биде побрзо менувањето на сајли, да не се осети. Овде веќе имаме 100 кила, вони се 220 од страна. Да речеме 100, не знам колку е смитот овде. Сега ова не со потфат или reverse grip за поголема активација на лат. Може малце да приметите и его лифтинг, но ова ми се првите денови кога се враќав. Веќе сум вратен во форма од моментот кога сега го снимам во VoiceOver. Моментот кај што застанав горе може да го користите како одмор ако чувствувате дека имате уште повторување. Истегнувањето мислам дека ми го направи грбот. Ова не беше ништо, но следните видеа ќе видите како е. Сега како се фатил тука кадрот, баш ми е мило што се фатила и супер серијата. Нема да сечам ништо од овој voiceover, сакам voiceoverите да ги пукам скроз природно и оригинално од прва како ќе ги снимам, да не ги монтирам. Така да не ми замерувате за некои грешки ако ги имам при зборувањето. Хамер крил со минимално носење на тегот навнатре на кигради, на кај стомак. С тоа се активира и повеќе бицепсот за разлика од брахиалисот и подлактицата. И таму правам дропсет. Инаку не знам дали видовте, само да ве подсетам дека дечките од Gym Kit ги имат страпсот за оваа стотка да се дигне и да ги направам најдобрите pull-ups. И така. Овие се, ова ќе изгледам измеѓу серии, намерно ви е оставен овој дел. Да го видите малце оригиналниот дел на Јован од меѓу серии, да не биде само цап-цап од вежба на вежба. Form check или не, ова е remove pump cover. Кога носиш pump cover и конечниот дел. Остани само до крај на овој кадар да видиш колку ми е испотена мајцата за ворокот, колку ќе му дојде, 3 вежби. Или практично 5 со супер сериите. Гледај. Не знам дали може да приметите, но цел грб е жива вода. Добро, и грбот е доста голема површина за вежбање. И одиме, дечки. Подобра справа, не знам дали има некаде кај да су Македонија од вас справа за грб. Значи ова ви е некој си low row, каде што имате тотална слобода за ротација на дланката. Дали да биде underhand, overhand, neutral, како што сум јас моментално. Навален на десно и пробување да се свитка раката скроз уз тело. Значи лактот како да пробувам да го донесам што подоле за подобра контракција и
а истовремено и со раката каде што не правам, на во овој случај десната, латот ми е многу поистегнат бидејќи одам многу горе со тоа рамо. Практикувате ги овие работи, ќе ви помогнат многу. Овде имаме бицепс крл, машина, што не секаде ни ја има. Така да практикувајте ако ја имате, ако не, дечки, тоа е тоа. Менувајте еднорачен, една шипка на бицепс крл, да не дојде до таа стагнација. И пуцајте обавезно, значи не штерите килажи, не се плашите дека може да ви се скине бицепс или било што. Ја можам да ви го потврдам тоа, бидејќи немам некоја си генетика кузне каква за да имам заштита од повреди, да не сум подлежен на повреди и такви ствари, но сум пукал до безвес, сум правел до безвес и само тоа прави мускул. А кинењето на мускул можам да го објаснам во едно видео зошто доаѓа и зошто луѓето се плашат, а не треба да се плашат, и тоа цело време го објаснувам во некои по интимни разговори, например, да речем. Интимни, не бе, приватни разговори, што зборувам јас. По приватни разговори со луѓе што ме прашале. Значи, абе брата, да не ја правам бенчот, може да ми се скинат пекторалисот или граите, може да ми се откачат. Сите различни, нели, некој што е малку поначитан, ќе го каже пекторалисот, некој што е почетник ќе ти рече овака, градите. Не, нема никој да ви се скине мускулот, а тоа ќе го објаснам посебно видео. Тоа е тоа, тука дропсет се праве со суперсет. Што видовте, значи суперсетот ни е задно рамо. Ќе му дадам некој си reverse, fly, lateral, raise, не знам. Значи исто дропсет. Тука има две серии. Бидејќи гледате дека се волуменски, доста големи, така да би било многу претренираност ако би биле 3-4 сетови. Две супер серии со и двете дропсет. Овде имаме стомачни. Значи стомачните ги убацив, ако не секој тренинг, ама од 5-6 тренинзи у неделата, 4 тренинзи обавезно правам барем по една вежба за стомачни. Ова ми е hanging leg raise со милена вежба за долни стомачни кога устанува збор во супер серија, одма со некој си не знам како да кажам, seated crunches, не знам. Значи, што му сетите дека на некој сметате, еве и јавно да се извинам на сите дечки од Атанасовски и во сите теретани кај што вежбам. Еве овде Давид да си го поздравам од Атанасовски, сака да ме викне за да ја поместам камерата за снимање. Дечки, извинете, правам нешто невообичаено кај нас на територија на Македонија. Секој дневно може би сметам по теретаните, но се надевам дека го гледате тоа на многу по-друг начин. Овде квалитетот и фокусот не е добар, бидејќи ова е зумиран кадар од правиот кадар, бидејќи имаш само едно место каде да се најде камерата, пошто и сами знаете дека некогаш вежбам касно, а ова беше некаде 9-10 часот на вечер пред затварање веќе. Ова е трапез, дропсет правев, но не го фатив. Со кардио 15 минути и тоа одиме дома добро.